Не, нека си тече. Ја не барам пауза, нека си тече седница. Специјалната јавна обвинителка Катица Јанева, како што најави денеска, се појави пред пратениците. Вториот 6-месечен извештај стигна на дневен ред на Комисијата за политички систем. Сепак специјалната обвинителка не го презентираше извештајот пред пратениците. По кусото обраќање само најави дека е подготвена да одговори на сите прашања без разлика на нивната содржина и форма. Не се плашам да ви одговорам на ниедно прашање. Најмногу заради тоа што ја имам поддршката од поранешниот премиер на Република Македонија, господинот Никола Груевски. И знам дека целосно стои зад мојот извештај. Јанева побара измена на законот за специјално јавно обвинителство, односно на член 22 и да се пролонгира рокот од 18 месеци за да може докрај да се истражи кој незаконски прислушувал. Таа исто така повтори дека се потребни измени на законот за заштита на сведоци, како и имплементација на препораките на Венецијанската комисија. На почетокот на расправата, координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМН Илија Димовски и постави низа прашања на Јанева, но таа не одговори на ниту едно од нив, велејќи дека тоа ќе го стори на крајот на седницата. Тоа е за адаптација на објект, оној во кој што веројатно се вселивте пред неколку дена. Вредноста е од 8.505.777 денари. И за кири дека сте потрошиле 3.865.445 денари, тоа е веројатно објектот во кој што досега бевте сместени и до тука е се уред и логично и немам прашања околу овие две ставки, но недостасува извештај за потрошени 60.570.332 денари. Арафи Салити од ДУИ упати директно прашање кое се однесува на превземање на случаите Сопот, Монструм како и Диво населје. Дали ќе го превземе да го разгледа случајот Монструм, бидејќи целата јавност чека да види што се случува со тој случај. Зборувам за сите граѓани, македонци или албанци, бидејќи тој случај ја обременува политичката клима и е во интерес на сите граѓани да се расветли што поскоро. Петре Шилегов побара соработка помеѓу двете обвинителства, односно СЈ и основното јавно обвинителство. Тој ги повика претениците од власта, ако навистина сметаат дека се невини, да ги прифатат измените кои ги побара Јанева, со што ќе покажат дека не се виновни. Во спротивно, вели тој, ќе покажат дека се поддржувачи на обвинетите. Инаку во салата присутен беше и државниот обвинител Марко Зврлевски, бидејќи на седницата требаше да се разгледува и годишниот извештај за работата на јавните обвинителства во периодот за 2015 година. Во понеделник на собраниска седница треба да бидат разгледувани извештаите на двете обвинителства.